Добар ден, среќен ден. На врвот Водно се наоѓаме. Денеска е петок, 25 декември 2020 година. И ова ќе му испадне последниот петок од оваа 2020 година. Е, малце панорама, колку е убаво небото, какви убави облаци, па долу во Скопската котлина, каква убава магла, како море, кога би било ова волна сето, што би рекол и Тарпео и Насрадин Оџа, колку би се збогатиле луѓето од оваа котлина. Тоа сето тоа би го можеле да го соберат и да го продадат и од оваа магла како волна да направат секаков вид на волнена магловита облека. Од чорапи, долни облеки, облеки, ракавици, капи, шалови. Колку тоа би било големо богатство за овие луѓе, несреќници што живеат под магла како волна, а не можат да ја соберат. Ја дишат помалце за секој случај. Почнувајќи од бебињата, дечињата, учениците, средношколците, возрасните од студентските години, возрасните, повозрасните и највозрасните тие. А чекаат сите снег или дожд да падне. За оваа магла, за оваа волна, што би рекол и Тарпео и Насрадин Оџа, да легне на земјата, да влези во плодниот дел од почвата и да влези во надземните и во подземните води и да станат волнени. Волнени подземни води, волнени надземни води, волнена почва. И сето ова преку плодовите од земјоделските култури треба да влези во луѓето, во животните, оваа волна да влези во телата на човечките суштества и на домашните и дивите животни. И така, па нема да биде за џабе оваа волна. Пак ќе влезит во луѓето. Ако не над кожата, под кожата внатре во телото. И таму ќе го топли човечкиот организам. Додека не падне во безсознание од радост, од среќа, што вакви облаци Господ Бог им праќа. Види, колку убави. Колку шаренолики, какво уметничко дело. Браво, Господ Бог. Само ти можеш вакви работи да правиш. Луѓето не се способни такви нешта да прават. Што викате вие, луѓе? Да продолжам да зборувам? Не. Нека кажат нешто повеќе и другите луѓе. Има многу, многу попаметни, поучени, пошколувани, понаобразовани луѓе на поголеми функции. И нека кажат оние, а тие се таму скриени долу негде под оваа волнена магла, што би рекол и Тарпео и Насрадин Оџа, таму од Мариовскиот, Прилепскиот, Битолскиот, Пелагонискиот крај. Ајде, доста. Доста беше, свести се, не спи ти. Ајде, на здравје нека ви е волната. И нека ми е и мене, пошто јас за едно 2 сати ќе се вратам назад. Е, Еве како изгледа. И просторот помеѓу Јакупица, Китка и Водно. И таму кон север Скопска Црна Гора. Доста беше.